Со маски и клопотарци, ратевските бамбурци ќе ги истеруваат лошите духови и во Нови Сад, како дел од фестивалот Новосадска колјада. Заминуваме 30 луѓе, од кои 18 сме како бамбурци, останалите се девојки облечени во народна носија, што ќе играат таму оро, ќе ја претставуваме нашата традиција, нашите обичаи, исто така ќе бидеме придружувани од оркестар од Берово. Ова е шанса традицијата на ратевските бамбурци, стара неколку векови, да се промовира и надвор од границите на Македонија. Па и поголема презентација на карневалот, да дојдат уште повеќе групи кај нас од повеќе држави. Инаку, бамбурските обичаи во Беровско се пренесуваат од генерација на генерација. Карневалот е и најстарите членови што ги имаме од над 100 години, тие што биле нивните дедовци, прадедовци, прабаби, им кажувале дека тоа е уште од нивно време, ама тие тоа го паметат, што значи да претпоставиме дека 500, 600 години е најмалку. Во Ратево, бамбурците ќе заиграат на денот на Свети Јован Крстител, со што ќе ги истераат лошите духови и ќе го означат крајот на така наречените некрстени денови, односно периодот од раѓањето до крштевањето Христово.